Diana. Ne was? Granat son iyi şöyle. Bir de Hadi. Igorče. Министерката за одбрана одлучивме да во текот на сасењето армијата на Македонија и Министерството за одбрана да засадиме еден тренер токму на оваа локација. Во Министерството тече во меѓувреме постапка по веќе се овие изгодно прва од Министерството, така што една благодарност до сотрудниците на нашата армија, благодарност до Министерството за одбрана. Овие дрва ќе бидат именувани во чест на сотрудниците на арама кои што учествуваат во оваа акција на засадување и тоа ќе го искоординираме. А во рамки на акцијата дрво за секој дете на градско зеленилото за нас е императив. Знаете, дека во текот на минатата година рекордни 127.000 метри квадратни обновено зеленило, километри квадратни обновено зеленило имаше во нашиот град, така што продолжуваме во рамките на оваа акција, засадивме сериозно голем контингент на дрва во текот на пролетта, завршени се постапките и очекувам дека некаде есен во само преку паркови, а заради изгадбата таму на Весоводот. Благодарност уште еднаш до Министерството за животна средина, Министерството за одбрана, да се годисите на арано, до благодарите во Панчеви зеленила. Градот Скопје нема друга алтернатива, освен да се грижи секојдневно за здравата животна средина. Добар ден и од мене, јас во име на Министерството за животна средина и просторно планирање, сакам да ја поздравам акцијата, да апелирам и на другите институции да ги следат насоките кои што беа зададени од владата. Борбата со аерозагадувањето не е само кога е загадено. Денеска сме седмици дека во месец април ги нема загадување, но затоа постојат акции. Денес имаме зазеленување, не само денеска, но сакам да кажам и на масовните акции за чистење на депониите. Борбата за чист воздух има две битни компоненти, а тоа е повеќе дрва и помалку депонии. Тоа е еден процес кој што паралелно тече во овој момент во државните институции во градот Скопје. И навистина очекуваме една поинаква зимска сезона следната година. Благодарам. Кога очекувате да можете да снимате кои изборите со вредни ситуациите дека премиерот... Сите назад. Најави промени и во Министерството за живот. Па тоа е одлука на премиерот, секој си оценува како си работел, но одлуката секој е на премиерот, односно на мандатарот. Министерке, какви се вашите согледувања за најавата на премиерот за кадровски промени?
кои се вашите гледишта, кои би требало, кои потфрли во зададените задачи? Прво што сакам да кажам е дека и изјавите на премиерот, и изјавите на сите нас покажа дека има разлика. И дека имаме во моментот влада која што знае да ги слуша граѓаните, а не да ги слуша по телефон. Која знае да прифати пораки, а не да казнува за такви пораки. Не е случаен фактот дека овие избори, кои што се одржаа во идеална атмосфера, коинцидира и со последните извештаи за медиумски слободи, кои покажаа дека нашата држава за некои 25 места го подобили скорот. Тоа значи дека владата не може да се крие ниту зад реклами, ниту зад контролирани медиуми, туку го дава својот максимум и мора да слушне што ќе кажат граѓаните. Премиерот каже дека пораката е примена и дека токму поради таа порака ние ќе правиме кадровски поместувања веднаш после изборите, кога и законски имаме право тоа да го правиме. Меѓутоа, како што беше спомнато денеска, првата екипа се разбира дека ќе биде одлучувана и од страна на премиерот, меѓутоа не сметам дека кадровските поместувања ќе се ограничат исклучиво на владиниот состав. Туку на она што се вика извршна власт и на она што се вика неисполнување на еден дел од очекувањата на граѓаните. Ние фокусот на вистина ни беше на големите државни прашања и на тие покажавме резултати. Што значи владата покаже дека таму каде што точно знаеме што сакаме и каде што го даваме максимумот резултати има. Тоа не е така во сите сектори и токму поради тоа веднаш после изборите овие кадровски поместувања ќе покажат дека кога постои слобода и кога и медиумите и граѓаните не чувствуваат страв за да го кажат своето мислење, тогаш владите функционираат подобро, а државата оди напред. Мислам дека ние се молиме Македонија да земе тоа западен Балкан за кој полиција вели дека гума дека прават реформи, а Европска унија вели Европска унија гуми дека ги гледа тие реформи. Дали ние сме дел од таа екипа? Според кажувањето не само од Вашингтон, туку од страна на најголемиот дел од главни градови на Европската унија и комисијата, ние сме тие кои што одиме наспроти ветрот. Во една ситуација во која што има сериозни проблеми и во некои делови и уназадување на Западниот Балкан, ние се спомнуваме како пример кој е спротивен. Каде што резултатите се гледаат и каде што политичката волја постои. Ќе ве подсетам на пресконференцијата прво, пресконференцијата на ОПСОДХР на денот после изборите. Тие рекоа вака, денешните избори, кои што поминаа во најдобар можен начин, без било какви инциденти, со дефинитивно еднакви услови за сите кандидати, покажаа дека кога има политичка волја, веднаш се гледа резултатот. Ние такви резултати покажавме прво на прашањето еве на избори, на прашањето на медиуми, како што спомнав предходно. Пазете, за само неколку години да го подобрите скорот за 25 места, на вистина не е малку. Истото го покажуваме и во делот на решавање на проблемите со соседите, решавање на политичките проблеми внатре, па и прашањето на јакнење на институциите. Вчерашната пресконференција и извештај од Државната комисија за спречување на корупцијата покажа дека имаме институции кои што се независни. И тоа само и исклучиво како резултат на политичка волја да им се даде силен мандат, да се изберат независни личности и да не им се прави притисок. Вие ќе се сетите како изгледа едни поранешни државни комисии за спречување на корупција, како тоа изгледа сега. Тогаш државните комисии за спречување на корупција беа само инструмент за да се нападне опозицијата. Сега притисокот секогаш прво е на власт. И тоа покажува дека нашата држава не бара преговори и не очекува преговори после почетокот на скринингот, заради тоа што мислиме дека никој ќе не почести, туку заради тоа што ние, за разлика од многу други земји во регионот, тоа го заслужуваме. Во врска со актуелните случувања во Кивоса, според аналитичарите, тоа би се одразило на излезлоста на албанските гласачи во октомври. Многу внимателни сме како влада, не само во оваа ситуација, туку и генерално како луѓе кои што почитуваат различност и почитување права на граѓаните, многу сме внимателни никогаш и по никоја цена да не се мешаме во односите внатре во верските заедници. Тоа не сме го направиле за ниту една друга, тоа не сме го направиле сега и за ИВЗ.
она што се случува внатре е прашање кое што верниците треба да го средат. Тоа е прашање во кое што единствената одлука не е одлука на извршната власт, туку на судската власт. Владата јасно кажа дека не сака вакви работи да се случуваат во било која верска заедница, а сите наводи кои што се спомнуваат во јавноста дека се работи и за фалсификат документи, целосно ќе бидат истражени. Тоа покажува дека ние на никој начин не сме придонеле на таквата ситуација, немаме од што да стравуваме, ниту да се срамиме. Секој во оваа држава може сам да си избере својата религија, дали ќе ја практикува и нема да ја практикува, но по едно прашање нема избор. Сите мора да ги почитуваме законите. На таков начин мислам дека и верниците ќе бидат посигурни, на таков начин и државата ќе функционира подобро. Меѓутоа, може би истрагата и ќе покаже дека некои од политички причини планирал тоа да се случи токму сега. Јас за тоа ниту можам, ниту сакам да шпекулирам. Меѓутоа, повикот до сите граѓани на нашата земја и да не дозволиме државата да губи време на работи кои што можеме и треба да ги решиме во рамките на нашиот политички систем. Тоа значи дека сите имаме право на различно мислење, но на 5 мај треба да избереме председател. И убедена сум дека граѓаните и православни кои сега се спремаат за прославување на празниците и муслиманите кои што со загриженост ги следат настаните, знаат дека ни треба вистински председател кој што ќе ги обединува овие разлики, а не некој што ќе игра на картата на поделки. Дали тој избори да ќе земете учество на митинг за да се опосредни на Ние имаме сега учество на различни активности, практично секојдневно попладне сме во кампања. Не сакам многу детали да ги кажувам сега како министер за одбрана, меѓутоа практично сме секој ден на терен и мојот фокус до периодот на вториот круг ќе биде во Скопје. Проносно ми дали вашето копино присуство во медиумите последните неколку дена се дови активности, дали вие се вклучивте во кампањата на Пендаровски, дали може би се пронајдовте во позиција? Јас бев вклучен во кампањата и во текот на првите 20 дена од Незе, дори да речам предходно. Присутен сум во медиумите скоро секој ден, независно од тоа дали било или не било кампања, и вие представниците на медиумите сте сведоци за тоа. Комплексно, да речеме, прашањето во смисол на она што велите дали сум се пронашол до изјавата. Секој од нас е должен да се пронаде во таа изјава. Затоа што секој од нас сноси одговорност за тоа што сме лица избрани од граѓаните на нашата држава, така што по моментот кога стапувате на таа функција, вие веќе сте одговорен за таа функција. Ова не е време во кое што треба да се утврдуваат индивидуалните одговорности, ова е време во кое што ние, како раководство на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, сме фокусирани на избор на председател, бидејќи кажа, не ја казнувате државата, ако сме потребите се да се не, треба да биде казната. Ке дојде време во текот на мај, после изборите, се надевам и убеден сум дека тие ќе бидат фери демократски кои што беа во првиот круг, кога ќе го избереме председателот, натрешно после прашањето на нашата политичка партија за предвидување на индивидуални одговорности за нашата политичка партија. Прашање пред клубот од 4 месеци е за пишавни декларации, за да се шмати на факултет за освободување на дрвата кои во комунизма беше лечина, такви дрва на Кишинево. Кога вие во организацијите на Фейсбук аланира да во такви 6 месеца освободиме само 6 дрва. Дали планирате да го забрзате таа работа, зашто има дуже малку дрва? Би сакал да се да бидеме внимателни кога ги потребуваме бројките на активности кои што или бројките на трбата кои што таа има освободени лечи. Повеќе од 50 или 60 се постарани, че некој може би смешно, може би несмешно, некој говори вистински такви бројки. Тоа е процес кој што трае цело време, кој што е перманентен, а не можете вие, знаете како, лудилото во таа приказка е кога нашите предходници го асфалтирале трбата. Сега ние треба да ги санираме таквите последици и не се само тие 600 дрва. Напираме ние и понатаму и да таков тип на дрва кој што е во многу близка едина ќе се најде по слична ситуација. Но тоа е еден перманентен процес кој што тече и кој што се одбива. Тие дрва се наоѓаат на повеќе микролокации во градот и сега на некои микролокации се интервенира, на некои не се стасаме да интервенираме, така што постепено се одбива процес.
Благодарим. Благодарам. Поздрав.